Сè е подготвено за успешен пречек на гостите и одржување на традиционалниот фестивал на музика, песни и ора „Ѓурѓовденски обичаи“ во Оризари. Гостите кои годинава ќе дојдат од Србија и Бугарија и домашни македонски ансамбли се очекува да пристигнат во петок. Истиот ден во 19 часот ќе имаат настап во Оризари, а следниот во Кочани на летната сцена на Центарот за култура. Завршено е сите подготовки и веќе ги очекуваме само гостите да отпочнеме со активност со нашиот фестивал. Значи, за оваа година, значи, прва, која планираме да биде, значи, традиционална, со меѓународен карактер, за годинава планираме да имаме гости од Република Бугарија и од Србија. И ќе имаме гости од нашата Македонија. Значи, ќе имаме претставници од Скопје, ќе имаме од Пехчево, ќе имаме од Кочани и така. Во петок ние веќе ги очекуваме да ни пристигнат нашите гости, учесници на фестивалот, со активности, вечерни активности, отварање на фестивалот во Оризари. За програмата да не должиме многу, значи, имаме активности во сабота и во недела, испраќање на гостите. И очекуваме да има масовно, значи, присутно, доколку временските услови дозволат, значи, тоа ќе биде на отворена сцена во Оризари, во Кочани и планираме на Добра Вода да имаме активности. Централното случување е закажано за в недела во 10 часот на манастирот Добра Вода. Ќе се сукаат зелници, а ќе се покаже и како се бие млеко и приготвува матеница. Сето тоа ќе биде придружувано со настап и културно-уметничка програма со учество на сите фолклорни ансамбли. Организатор на фестивалот годинава е фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари, со поддршка од локалните фирми, локалната самоуправа и Министерството за култура.